Така е. Не можете да ми игнорирате за секога шо на револуција! Е, новојна револуција! Така е! Та нели и нас не греј исто сонце? Исто. Нели сне и ние човечки капитал? Сме. На сите ќе му се покачат платите од новиот буџет, на едните 10, на другите 25%, на сите ќе му се покачат. Имаш право, Менде, да му влезеш и да му кажеш се, ама се да му кажеш. Ама, беа со вака слечен и оти јас да одам. Само јас сум напределено, не одам. Деф, да те не гледам, одма, одма! Шо сте се собрали бре овде ко афроамериканци него, шо? Абе синдикат преме? Синдикат, че штрајковате? Да. Штрајк 200 метра од овде потака или од по дома. Ајде. Тој закон не ви помина и тука ќе бидеме додека не ни ги исполните барањата. Така е, така е. Јас сум учесна карате, ќе се вратам. Бараме редовно да ни се исплаќа нашата плата. Така е. Така е. И покачување исто како во државно што е. Така е. Ајде, сега готово, ајде, сега да се слушнем. Идам од банка. Ви плати плата за септември. А. И сега уште ќе дремите комисири? Ај фаќете работа или да распишам конкурс Команчевски јас. Маја, ак завршиш штрајко, дај пушче ми некој за аудиција. Немат никој, сите се ојде од Галамова, ојде државно да работат. По високи плати давале. По високи плати давале државно. Ние шо чекаме.